Градоначалникот на општина Центар Горан Герасимовски организира дружба за најмладите во паркот на франкофонијата, каде е предвидено да има театарска представа и дружење со милените херои на децата. Герасимовски на својот Facebook профил ги покани сите деца на интересна детска представа Далматинко на театар Хит во паркот на франкофонијата. Покрај представата децата ќе ги забавуваат и Стела и Сане, ќе има многу песни, музика и забава. Градоначалникот на општина Газибаба Бубан Стефковски објави дека низ општината се одвиваат интензивни градежни работи, каде се реализираат инфраструктурни проекти. Тој при тоа посочи дека инфраструктурата останува врвот на приоритетите на неговиот мандат. На 27.6 годинава на подрачјето на Чаир во Скопје полициски службеници од полициската станица Чаир лишиле од слобода 52 годишна бугарка. Постоело основно сомнение за користење кривично дело фалсификувана исправа по член 378 од Кривичниот законник и употреба на исправа со невистинита содржина по член 380 од Кривичниот законник. Општина Центар распиша конкурс за избор на идејно решение со кој би се замениле дотрајните бараки со нова модерна општинска административна зграда. Во соопштението од општината се вели дека тој простор треба да ги задоволи не само општинските, туку и реалните потреби на жителите кои гравираат во овој простор. Идејното решение покрај задолжителните критериуми за проектирање соодветни работни простории треба да содржи решение за подземен паркинг со околу 300 паркинг места, како и простор внатрешен и надворешен за паркирање на 100 велосипеди. Таму е Скопје, град мој љубав лише, што ми разум тесни. Вечно